Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Дете мое, нема нешто што не можам да направам за тебе. Можам да направам сувата пустина да има водопад. Можам да предизвикам стократна добивка во жетвата за време на глад. Можам да направам сѐ. Можам да создадам сѐ само од зборување. Зборувај, дете мое, изговори го мојот збор. Кога ќе видиш како околностите излегуваат од контрола, само кажи го, изговори го мојот збор и мојата волја ќе надвладее. Како мое дете, можеш да го надминеш принцот на воздухот, затоа што мојот син победи. Ти живееш според Духот, одржувајќи се преку покаяние и користејќи го мојот збор како меч против сѐ што се крева против моето знаење. Имаш сѐ. Ти си победник. Ти си победничка. Мојот син Исус го докажа тоа. Кога ќе те видам, го гледам него. Ти си седнат, седната во небесните места, високо над секое кнежество и сила. Времињата се тешки. Затоа остани чист и непоколеблив. Чиста и непоколеблива. Ти си избран, избрана за време како ова. Само продолжи. Дете мое, знај дека ќе жнееш во радост во овој живот. Толку многу подготвив за тебе. Дозволи ми да те земам за рака како дете и слепо да ме следиш. Без разлика како изгледа, сѐ работи за твое добро, за тебе кој ме сакаш. Ја сакам твојата љубов кон мене, мое дете, но знај дека не можеш ни да сфатиш дека те сака Создателот на љубовта, Основачот на љубовта. Јас сум единствениот што те познава детално. Нема ништо што сум пропуштил кај тебе. И се радувам на тебе. Кога ќе се населиш во мене и ќе ме почитуваш, ние заедно растеме, сѐ до следната голема божествена средба. Следната можност што внимателно ја планирав за тебе е прирака. Секогаш има нешто што го имам како изненадување над и подалеку од тоа што можеш да побараш или замислиш. Дете мое, те сакам со вечна љубов. Нема ништо и никој што може да те оддели од мојата љубов. Непријателот сака да ја заборавиш љубовта што ја имам кон тебе и твојот идентитет во Христос. Ти си запечатен и длабоко вкоренет во Христос, во мене, во Светиот Дух. Ти си создаден, создадена преку нас, за нас. Јас сум лозата, ти си гранките. Крвта на Исус ти дава живот и живот изобилно. Кој те учи поинаку е лажко. Со мене сѐ е лесно. Само предај ми го мене, дете мое. Секој поединечен случај. Дури ако не си го направил тоа како резултат на твојата бунтовност, предај го сега. Започни сега. Во ред е, јас сум твој татко. Те држам. Дете мое, не тагувај. Радувај се дури и во средината на твоите околности со благодарност. Те сакам најмногу. Твојот Татко, мојот Син Исус и Светиот Дух. Ние живееме во Тебе. Ние водиме грижа за се, за Тебе и знаеме се за Тебе. Секоја секунда од Твојот живот на оваа планета ни е важна. Важно ни е времето што го имаш овде. Не го троши залудно. Кога ќе се оддалечиш од мојот дух, врати се назад. Јас сум таму, те чекам, се радувам што те враќам. Додека го правиш тоа, тежината ја кревам од тебе, затоа што мојот јарем е лесен. Да чекориме од победа во победа. Ние сме постојани жители на твојот прекрасен сад и земјен костум. Дете мое, барај и ќе добиеш, барај и ќе најдеш, чукни и ќе ти се отвори. Мојот збор е мој завет. Мојот испратен збор никогаш не се враќа празен. Исполнува, манифестира, материјализира. Зборувај за постоење, зборувај каде одиш. Ти живееш по духот и го одржуваш во покаяние, чувајќи го мојот збор во твоето срце додека влегуваш и излегуваш, додека стануваш или легнуваш. Нема ништо што ќе ти го отречам во името на мојот Син Исус Христос. Желбите на твоето срце се исполнуваат. Желбите што ги имаш во твоето срце ги поставив и моја желба е да ти ги дадам. Сите, како добар татко кој го сака своето дете. Радувај се со благодарност. Дете мое, јас сум секогаш со тебе и за тебе. Како што се залагам за тебе, кој може да биде против тебе? Ниту една форма на оружје против тебе не може да просперира. Ти живееш во моето засолниште. Ти го бараш моето царство и праведност. Остатокот ти е додаден. Го чуваш мојот збор во твоето срце и кога влегуваш и излегуваш. Ти се одржуваш со покаяние и си чист. Чиста, без никаква мана. Живееш по духот, како Божји син, ќерка, предводени од мојот Свети Дух. Твојата позиција е засекогаш победничка, зашто мојот Син Исус Христос те седна со Него од мојата десна страна. Кога ќе те видам, го гледам Него. Радувај се! Елиезер.